Вклучете го моторот, нагазина кумпун год и спуштете го култиваторот. Наталија контнатна веќе на памет ја знае рутината. Малку ги ослободувам кочниците и продолжувам понатаму. Ова поле со сончоглед во регионот на Миколаев е работен простор за оваа вежба. Наталија што туку го завршила курсот за да вози трактор, но можеби ќе и треба помош од инструктор. Таа напредува добро, особено за прв обид. Инструкторот Олег Борисов вели дека на почетокот било чудно да се учи како жена да вози трактор, бидејќи во Украина тоа се смета за машка професија. Но повеќе не е така. Неговиот шеф и директор на компанијата Олексиј Цурика добил идеја. Со војната во Украина нашите луѓе се мобилизирани во вооружените сили и ни треба некој да ги замени. Имаме голем недостиг од луѓе за работа. Севкупно 30% од машкиот персонал веќе го нема. Идејата на Олексиј била поддржана од проект на Фондот за население на Обединетите нации со поддршка на Европската унија. Нашиот проект е за жените и за можностите за жените. Имаме 5 центри за вработување само во регионот на Миколаев. Им помагаме на жените да се пронајдат себе си и да ги преквалификуваме доколку е потребно. Проектот «Ние делуваме» работи во 4 региони во првите борбени редови. Курсот за возачи на трактори бил првиот што започнал да ги преквалификува жените. Проектот нуди и курс за диагностика на автомобили и наскоро планира да започне со обука на женски возачи на камиони. Наталија вели дека сега може да го издржува своето семејство и да ѝ помогне на својата заедница. Мобилизуј мојот човек. Знам дека ако мојот сопруг е мобилизиран, ќе можам да се грижам за моето семејство за себе. Веќе ја имав првата задача. Обработив 3 хектари земја за мојот сосед. Наталија сонува еден ден да има своја нива и трактор. За сега, вели таа, ќе продолжи да се обучува.